Расколот во ДУИ може да го натера Ковачевски да прибере уште една албанска партија во владата. Подготвеност за тоа изразува Арбен Таравари, веде лидерот на Алијансата за албанците. Претениците изад Меджити и Мерита Колчико Џаџику, кои им висат на Ковачевски и Ахмети, може да ги натераат да побараат помош од уште една албанска партија, а Таравари вели ќе размислеле ако добиеле понуда. Ако добиеме понуда за влез во влада, ќе ја разгледаме. Темата за условување околу тоа дали да се влезе или да се излезе не сме ја дискутирале. Ние не сме биле дел од владата, ниту пак сме размислувале за тоа. Но ќе размислиме. Ќе разгледаме опцијата ако постои таков предлог, но за сега нема ништо такво. Ова доаѓа во моменти кога треба Ристо Бенов да биде изгласан од собранието за нов министер за локална самоуправа, но останува нејасно дали ќе добие поддршка со оглед на овие најнови случувања и покрај тоа што од СДСМ демантираат, постојат шпекулации дека можно е мини реконструкција на владата која би ги опфатила Оливер Спасовски и Благој Бочварски, за на нивно место во МВР да дојде Мило Зечевиќ, а во транспорт и врски да седне Петре Шилегов од СДСМ. Ниту партиското раководство, ниту највисоките партиски органи досега воопшто не разговарале за реконструкција на владата. Единствената промена што ќе следи во составот на владата е нов министер за локална самоуправа кој треба да дојде на местото на Горан Милевски, кој се повлече од функцијата. Покрај можните проблеми со Дуј, Ковачевски не може да биде сигурен ниту во народните избраници од неговата партија, бидејќи еден негов пратеник Диме Велковски веќе еднаш реши да оди против партиските одлуки да не гласа за францускиот предлог. Незадоволство од работата на власта често изразува и Павле Тројанов од Демократскиот сојуз.